Ако определиме най-малиот заеднички съдържател на броевите 12, 20 и 15. Първо делиме 102. 12 на 2 делено, то е 6. 20 делено на 102, то е 10. 15 делено на 2 не може, се препишува. Все пак 102. 6 делено на 2, то е 3. 10 делено на 2, то е 5. 15 делено на 2 не може, се препишува. Сега подиме со 3. 3 делено на 3, то е 1. 5 делено на 3 не може, се препишува. 15 делено на 3, то е 5. Сега со 5. 1 делено на 5, то се препишува. 5 делено на 5, еднашка. 5 делено на 5, еднашка. Запишуваме. НЗС за броевите 12, 20 и 15 ќе биде производот на простите множители. Значи 5 по 3 по 2 по 2. 5 по 3 15, 15 по 2 30, 30 по 2 60. Значи на са зададените броеви ќе биде 60. Толку за денеска.